Кожувчанка како компанија веќе 23 години, уште од своето формирање, како дел од својата сопствена мисија, има за цел да биде општествено одговорна компанија, која покрај другото има за цел и поддршка на спортот во Македонија. Веќе неколку години сме најголеми поддржувачи на кавадаречкиот спорт во сите спортски дејности во Кавадарци. Дека оваа наша поддршка нема никогаш да престане, на оние кои на некој начин се најголеми промотори на градот, каде и седиштето на Кожувчанка, говори и оваа наша денешна пресконференција, на која на пошироката јавност би сакале да им го презентираме нашиот нов проект наменет за најголемите колективни спортови во Кавадарци. Пред да му дадам збор на одговорниот бренд менаџер за наше македонско пиво, господинот Александар Тренчев, би сакал да изразам една голема благодарност до сите оние кои дадоа поддршка за овој проект, а тоа се локалните маркети во град Кавадарци, како и Здружението на тиквешки угостители. Особено чест и задоволство ми е што сме тука денеска. Искажувам благодарност до сите клубови, до Здружението на угостители, до навивачката група Лозар Исток што се вклучија во проектот. Како што кажа мојот колега господинот Ратко Мицев, Кожувчанка компанија долго време е поддржувач на спортот во овој град. Ние одлучивме да пристапиме на еден сосема различен начин за поддршка на спортот во Кавадарци. Тоа е со нашето пиво, наше македонско светло пиво, нашиот бренд. Сакаме да дадеме една јасна слика дека можеме и на друг начин да ги поддржиме спортските колективи во Кавадарци и Здружението за урбана култура и уметност како што е Лозар Исток. И мислам дека ќе бидеме повеќе од успешни во ова, затоа што ние како компанија сме први во Македонија која што почнува еден ваков проект со ваков начин на поддржување на спортот. Ние целосно ќе се посветиме и максимално ќе бидеме ангажирани во промовирање и презентирање на оваа кампања „Наше пиво, наша страст“ за наше македонско пиво. Со тоа што специјално за оваа намена имаме изработено инфо ТВ рекламен спот, кој што ќе почне со емитување од утре на локалните ТВ станици. Исто ќе имаме поддршка и на локалните радија, веб портали, веб страни, Инстаграм профили, Фејсбук профили, посебната Фејсбук фан страна „Наше пиво, наша страст“, на која што ќе може да ги следите сите активности за оваа кампања и останатите социјални медиуми. Тука сакам да напоменам дека очекуваме целосна поддршка, како од клубовите, од навивачите и од целата поширока јавност, со која што сакаме да и се доближиме со оваа кампања и да ја подкренеме свеста на еден начин со ова за донирање на спортот во Кавадарци, а исто тоа да го сторат и другите фирми или компании на сличен или ист начин. Ќе бидеме отворени за соработка со сите кои имаат позитивни и негативни коментари за оваа кампања. Сето тоа ќе можат да го пишат на нашата Facebook фан страна или на специјалниот мејл отворен за оваа намена, каде што се добредојдени сите предлози и идеи. Ние исто така сакаме да се заблагодариме на сите клубови кои ја прифатија оваа иницијатива и навивачката група. Се надеваме со нивна поддршка дека ќе имаме успешна кампања и исто во оваа прилика сакам да им посакам успешна сезона на сите и да имаме успешна кампања заеднички. Од останатиот рекламен материјал кој ќе биде пропратен како поддршка за оваа кампања, имаме изработено и POS материјали како подметачи, флаери, постери, рекламни беџови, мајци и останато. Би сакал да заблагодарам уште еднаш. За понатамошните маркетинг активности ќе бидете навремено информирани преку нашите маркетинг канали за сѐ она што се планира за понатаму. Наше македонско светло пиво ви ја најавува најновата кампања за поддршка на спортот во Кавадарци. „Наше пиво, наша страст“. Донираме 2 денари од 1 литар пиво за Градски фудбалски клуб Тиквеш, Кошаркарски клуб Фени Индустри, Градски ракометен клуб Тиквеш и навивачката група Лозари Исток. „Наше пиво, наша страст“. Навивај за својот тим со наше македонско светло пиво.